Небезбедно преминување на улицата, непочитување на вертикалната сигнализација, возење со брзина поголема од пропишаната, непропуштање пешаци на обележаните пешачки премини се дел од причините за се почестите сообраќајни контроли што се спроведуваат во земјава, но и големиот број на санкции за несовесните возачи и пешаци. Според билтенот на МВР, во Куманово речиси секојдневно се санкционираат најмалку 20 возачи и 20 на пешаци кои што не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Анкетираните граѓани денеска во централното градско подрачје велат дека пешаците се подисциплинирани од возачите. Најмногу поплаки имаат на недавање предност на минување на пешачките премини од страна на несовесните возачи, но често и непочитување на семафорите. Несовесните граѓани, без разлика дали станува збор за пешаци или возачи, најчесто се и причина за сообраќајни незгоди, кои што неретко завршуваат трагично, велат кумановци, апелирајќи да се засилат сообраќајните контроли, но и да се зголеми бројот на полицајци позорникари на улиците во населените места. Пешаците не ги почитуваат правилата во сообраќајот, треба да се почитуваат. Задоволни ли сте од сообраќајната култура на возачите? Не сме задоволни. Не сме задоволни. Би бил вашиот апел барем до надлежните? Апел пешаците да поштуваат ги правилата, да проаѓаат на пешачки премини и сите да се одржуваат на тој принцип. Има ли доволно сообраќајни патроли, позорникари во градот? Да, има да кажем. Има. Прима овде да проеш, нема шанса да згази со скола. Никаква култура нема. Вие како пешак секогаш ли преминувате на пешачки премини? Да, нема шанса да не поминува. А не поштуjem ништо. А полиција го нема нигде, само парека треба да земе. Само тоа се јавljам. Позорникари по градот, они има и некои пешаци несовесни возачи. Пешачите да, али возачите не. Значи, ако не појдеш и овој не застанува, значи. Може, значи, ненадено и да ту дали. Значи, немамо културу колку возимо, ништо, за жал. Не. Кој би бил вашиот апел до надлежните? Дали треба почести сообраќајни контроли, патроли? Да, треба и по улица малку да се стави лежечи полицајци, еве јако нешто живо. Нема, има пуно деца. Кого сте понезадоволни, од возачите или од пешаците? Ја мислам дека од возачи поише. Толку може да кажам, ништо. Вие ги почитувате ли сообраќајните правила? Виши како одам, директно пешачки. Не, старче. Но така треба сите да прават. Тачно. Па нормално мора да се почитува. Задоволни ли сте од сообраќајната култура на возачите? Не много. Слабо. Нема паркира свако ден му текне и што сака. Контроли може да има, али дали су ефективни или не знам што да ви кажам. Според последните податоци на МВР, во засилена акциска контрола за санкционирање на возачите кои што не ги пропуштаат пешаците на пешачки премин, односно не ги почитуваат обврските како возачи, на ниво на државата санкционирани се 94 возачи. При акциската контрола санкционирани се и 125 други видови на сообраќајни прекршоци. Надлежните апелираат до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи за да се зголеми безбедноста во сообраќајот и да се придонесе за посигурни патишта.